Петок за сите оние кои што не успеале да го положат. Државниот испитен центар минатиот месец соопшти дека средната оцена од двата екстерни испита од полагањето во јуни е 3,78, што е повисока во однос на претходната учебна година кога средната оценка беше 3,61. За полагање на државната матура во јунскиот испитен рок беа пријавени 15.899 кандидати, при што 7.135 од гимназиско, 8.504 од стручни и 260 од уметнички училишта. Учениците кои завршија средно образование и оваа година полагаа државна матура како и минатогодишната генерација, која се избори за два наместо три екстерни предмети и за скратени испитни програми. Набарање на матурантите од минатата година да им бидат олеснети условите поради пандемиската година, бројот на екстерни испити беше намален од 3 на 2, односно третиот екстерен беше спуштен на ранг на интерен испит. Државната матура во земјава се спроведува од 2007 година. На крајот на учебната 2019 и 2020 година првпат не беше организирана поради COVID-19.